Здорово, сите, добро дојдовте уште едно видео со Dungeon Brawlers. Денес ќе снимаме со Сока. Не знам зашо пред ова снимав 3 пати, но не знам зашо не ми се прешо и сега треба да биде добро. Пошто нешто ми се направи на компјутерот, ми се закочи, мора да го рестартирам и така. Денеска ќе играме CS:GO на мапата Mirage. Deathmatch играме. Да ви најавам дека ќе има едно видео, мислам дека ќе биде на 26 или 27. CS:GO Competitive ќе играме. Ако ви се допадне и тоа, лајкнете и сабскрайбнете, а ова ако ви се допадне исто така да лајкнете и да сабскрайбнете, пошто многу се трудиме. Ќе правиме специјал за 250 сабскрайбери, не знаеме кога ќе добиеме, пошто се имавме, ако не сте го погледнале пред ова видео, имавме The Higher Lower Game, Андреј снимаше, јас сум сам сега, пошто Андреј и Тео не се тука, не знам има ли нешто звучно да ми кажува и да не одлекуваме веќе. Ајде да започнеме. Ако гледате сега, јас сум Hunter Terrorist. Има уште 7 минути, ќе играме само една ваква. Каков хедшот ми даде. Лор. Го пак истиот и само вратив со хедшот. Ако не го видовте. Ја ќе идам сега тука, ако нека ме следи, нека ме убие, како сака. И ова е од забава, не правиме ради нас и ради сабскрайбери, ова е од забава. Некои викаат дека ова не е за пари, но не е. Ние само играме игри и покажуваме вас. И поздрав до RPG Show, пошто он ни помагаше едно време да снимаме, со него снимавме. Како му уби не знам. И со него снимавме тоа време, сега не снимам со него. Он се прави на својот канал. Ако не знаете, посетете му го каналот, не знам дали ќе виде, мислам дека ќе виде во дескрипција, линк од дескрипција има. И така, поздрав на него пак. Поздрав до BB Games, пошто он многу не даде идеја да снимаме CS:GO. И тоа беше многу добра идеја. Видете сега, трибл кил. Не, уште еден требаше да утепаме. Не, за малце. Сега сме на 5 убиства и 5 умрени. Ево сега, како му тепа? Не знам ова како му тепа, но малце ми изгледаше читерски, но нема врска. И сега ќе го бијаме овој. Не, ние не го бијаме. Другаров не помогна. Ако... Чакам да кажам, ако го гледате овој, мислам дека ќе го бијам, но... Па да не го влекувам веќе, пошто многу зборам, знам. Толку ми... И него другар ми игра... Да, ќе има некој ден Heroes and Generals gameplay. Еве го и Андреј Блажевски што игра, што снима со нас. Он тука на Skype, но не е со мене на Skype. Само е уклучен, не игра со мене, пошто нема CS:GO. Може и ќе снимаме со Тео CS:GO, пошто и он има. Како му тепа? Не знам како му тепа, добра е да не зборуваме. Како што гледате, сега сум 10. А бев 30. Вау, колку сум лош. Шо? Скоро на сите игри сум втори или трет. Компетитив утрет имаме, или за утре не знам. Ќе видиме како ќе снимаме компетитив, пошто тоа трае околу пола сат, може да гледате повеќе. Ако не ви интересира, не оставате лайк, сори.
Сега му кажав на Андри дека ќе снимам и ќе му кажем после на Skype ќе му се јавам дека сум завршил, ќе го објавиме видео денеска или утре и уште 4 минути има, не знам не што. Вау, ово ми го украде килот. Вау, уште 1 кил ми украде. Човече, не ми краде килове. Јас тука сум за килс да правам. Него, ако не го видовте. Ја го видов. О, до мен, пак. Sad ќе вземе снайпер. Ќе одиме ваму. Ове е многу як скин, се продава за едно 4-5 евра. И ово малце ми изгледаше на 4. Како ми утепа. Уште 1 кил ќе направим сега. Како што знаете, подпишал сум дечкото од Ѓорче. Тоа не е мој канал, но на брат ми е. Канал? Зашо зборам тоа? Не е мој акаунт, на брат ми е акаунтот. Сега за сега ќе снимаме на овој акаунт. Иначе треба да му се вика XM for Life, али нешто го сменило името и сега му се вика дечкото од... Дечкото од Ѓорче се вика. Читер, не е ферова, хакер, хакс. Ова не е фер. Овака ако играте не можете никога да хакувате. Што многу е лошо. Ако е фатот, фатени сте. Уау, шо кажав се. Сега ќе му вратам на тој шо ми дојде тука. Виде се. Ајде да губиме. Тоа губивме. Не знам зашто се радувам. Кој сме? Јас сум моментално 11 или 12 сум. Сега ќе видите тука еден. Двајца утепавме. Ево и третиот. Ево е наш. Не, едного со АВП. Не, знаем дека е со снайпер. Како што гледате има уште 1 минута, па да видиме сега дали ќе направим нешто. Ако не го видовте таму. Да, го видовте стварно. Motherfucker. О, извинете, шептам, нали? Извинам много. Шо аз съм много нервозен на овакви игри. Шо нямат смисла игри. Видите сега тука. Тука ти ми скочи ќе му така. Не, hello. Hello. It's me. I want to kill you. Не знам ли шо зборам, нали, ајде. Ако видовте и ово умре, идеме сега надоле. Не, надоле ли? Уште 52 секунди. Ако ви се свиѓа, оставете лайк. Не знам зашо излев. Ово е човек? Не е човек. Одиме навака. Сега ти ми изгледа со тука ти ми се одет памет. Да, ако знаете ќе ти искочи некој одеднаш. Некој кол назад. Ауч. Фала ти за хетката, бе, брат. Пак. О, хедшот! Како го утепав, не знам ни јас. Сега ќе се излезаме тука. Пукај! О, хедшот! Како го утепав, не знам. И се завршивме, да видите сега кој левел сум. Сега ќе му даjem неколку малци XP. Еве ви. Јас сум дечкото од Ѓорче, 2 евра, добро. Сега искачаме од ова, пошто ќе се продолжи ако не излезаме. И вака сега. Ако знаете, јас уште малце сум 15 ранг. Не сум баш добар во компетитив, но
това беше това за това видео и оставете лайк, subscribe и share и чао, се гледаме в следното видео.